Почитувани, да се биде градоначалник на општина Чашка не представува само чест и гордост, туку и голема обврска и пожртвуваност. Со својата секојдневна работа работиме и се трудиме да оствариме што е можно повеќе проекти и со заедничко залагање општина Чашка се доближува до потребите на секој свој жител. Квалитетно, ефективно и ефикасно се стремиме за реализација на голем број на проекти во општината и се движиме кон исполнување на ветеното. Во оваа 2016 година реализиравме и сме во тек на реализација на следните проекти и активности. Забележавме огромен инфраструктурен напредок со асфалтирање на последната завршна фаза од 1700 метри од вкупно 12 километри на локалниот пат Манастир Мокрени, Теовски уши, кој ги поврзува селата Гавровник, Ораовдол и Мокрени. Бетонирани се вкупно 20 на улици во населба Чашка, Долно Јаболчиште, Горно Јаболчиште, Мелница, Извор и Богомила. Изработена е комплетна техничка документација за изградба на локален пат од село Нежилово до планинарскиот дом Чеплес, дел од проектот на Министерството за локална самоуправа и УНДП. Ги подобривме условите во воспитно-образовниот процес во сите три училишта, во Општинското основно училиште Тодор Јанев, Општинското основно училиште Петар Попарсов и во Општинското училиште Лирија. Поставени се нови прозори во Општинското училиште Лирија во Горно Јаболчиште. Комплетно реновирана и опремена е канцеларијата на наставниците во Основното училиште Лирија во Долно Јаболчиште. Преку проектот на УСАИД за меѓуетничка интеграција во образованието, поставен е целосно нов систем за парно грејење во Општинското основно училиште Лирија во село Горно Јаболчиште. Во Основното општинско училиште пак Петре Попарсов се подобрени инфраструктурните услови, односно целосно се променија прозорите, вратите и реконструирана е надворешната фасада на училиштето. Направени се пристапни рампи за лицата со посебни потреби во трите основни училишта, како и во подрачните училишта во општината Чашка. Асфалтирани се најоштетените делови на регионалниот пат Стариград Богомила. Потегот на кој што се работеше е дол 1200 метри со средства одобрени од јавното претпријатие за државни патишта. Со финансиски средства од европските институции се изврши комплетна реконструкција и модернизација на железничките станици во населба Чашка и село Богомил. Со градежните зафати се опфатени реновирање на билетарите, чекалните, санитарните јазли, кровната конструкција, фасадите на објектите, променета е водоводната и електричната инсталација, како и инсталирани се систем за грејење и ладење. Во населба Чашка асфалтирана е пристапна улица кон железничката станица и уреден е паркинг просторот. Подготвена техничка документација за локален пат кон село Бусилци преку Бирото за регионален развој. Изграден е армиран бетонски мост во село Долно Јаболчиште. Извршена е комплетна санација на оштетените ракли на мостот во село Теово, за кој постоеше опасност од уривање. Направен е канал за одведување на надојдената атмосферска вода од врнежи на дожд во село Теово. Комплетно е завршена изградбата на системот за собирање, одведување и пречистување на фекални отпадни води во селото Лисиче. Потребен е да се изврши технички прием на истата и за нејзино пуштење во употреба. Изработена е проектна документација за изградба на фекална канализација со претретман на отпадни води во населба Оморани. Отворена е дисперзирана канцеларија на Агенцијата за вработување во населба Чашка, со што жителите добиваат во делот на воведувањето на регистарот на невработени лица, евиденција на невработени, издавање на потврди од евиденцијата, за активни баратели на работа и сите други услуги. Маркирани и обележани се пешачки патеки низ планинскиот предел во Азот со цел популаризација на рекреативното и планинарското пешачење. Поставени се информативни табли во Попрадиште и Нежилово. По барање на локалните земјоделци, направени се канали за наводнување за нивните потреби. Исто така, во соработка со УСАИД, 8 земјоделски производители добија бесплатно систем капка по капка. Се одржава повеќе промотивни настани како Саем за здрава храна 2016, Компиријада, детска ликовна колонија, извиднички средби, топол културен бран и февруарски покот.
Се трудиме да го подигнеме квалитетот на живот, да создадеме поволни услови за развивање на бизнис клима која ќе овозможи зголемување на вработеноста. На овој начин, општината ќе ја претвориме во пријатно и атрактивно место за живење. Остануваме посветени и во иднина. Реконструкција на плоштадот Македонија во населба Чашка, со замена на нови бекатон плочки, поставување на нови клупи и канделабри, како и хортикултурно уредување. Проект за подобрување на водоснабдувањето во село Горно Јаболчиште, кој опфаќа зафаќање на нов извор, доводен цевковод, резервар за вода и поврзување на постојната водоводна мрежа. Проект кој ќе реши едно од најгорливите проблеми на жителите од село Долно и Горно Јаболчиште, а е финансиран од ЕУ, ИПА грант и Министерството за финансии. Обезбедени 3 милиони денари од Светска банка за реконструкција на локалниот пат од Брана Лисиче до село Врановци. По барање на жителите, во соработка со Министерството за труд и социјална политика, ќе се отвори нова детска градинка во населба Чашка. Поднесена е техничка документација до Бирото за регионален развој, проект за изградба на локален пат Чашка-Раковец. И во оваа година продолжуваме со голем инфраструктурен зафат, со доасфалтирање на улиците во сите населени места во општина Чашка. Во соработка со училишниот спортски клуб Петре Попарсов од Богомила, во населба Чашка ќе биде отворен фитнес центар на отворено за сите љубители на спортот. Водоснабдувањето во населба Чашка е еден од основните проблеми со кои што се соочуваат жителите од ова населено место и за кој во наредниот период ќе вложиме максимални напори за негово решавање. Верувам дека со заеднички сили ќе продолжиме да чекориме, остварувајќи успеси и резултати. Остануваме доследни да обезбедиме инфраструктурен, економски, социјален и културен напредок во нашата општина.